Трет тематски тест по математика за осмо оделение, деветолетка, од тестот број 9, третото и четвртото прашање ќе ги разгледаме овде. Третото прашање гласи: Претстави го како моном во нормален вид изразот 4а на квадрат b на трета по минус една половинка а на трета b на квадрат. Тоа ќе сториме на овој начин. Имаме множење, позитивен по негативен, ќе имам негативен знак. 4 по една половинка а, b, ќе ги одредам показателите. А на квадрат, а на трета, а на 2 плус 3, 5, а на петта. B на трета, b на квадрат, b на петта. 3 плус 2 ќе ми даде 5. А коефициент ќе добијам 2 и 4 се кратат со 2, ќе остане именител 1, овде 2. Минус 2 по 1, минус 2 а на петта, b на петта. Конечно во нормален вид овој израз. Доколку вака одговорите, ќе добиете 5 поени. Четврто прашање. Решение на оваа равенка е x еднакво на што? Да ја препишеме равенката уште еднаш. X на квадрат ќе го препишам. Ќе се ослободам од знакот минус из заградата, со тоа што членовите во заградата ќе ги препишувам со спротивни знаци, бидејќи минус имам пред заграда. И ќе добијам x на квадрат препишано, минус x на квадрат плус 2x еднакво на 2. X на квадрат и минус x на квадрат ќе ги поништам како спротивни мономи и ми остана 2x еднакво на 2. Кој број по 2 дава 2? Тоа е бројот 1. Решение на оваа равенка е x еднакво на 1. Такво решение ќе ви донесе 5 поени. И двете прашања ги разгледавме. Ви благодарам.